25-ти роден ден Чкембари, ве чекаме да се вратите на трибините. Добар дан, драги Чкембари. Желим вам сретан 35-ти роден. Надам се да ќе се данас лепо провести и да ќе му будуќности славите успехи сви заедно. Сретно. Здраво, јас сум Васко Димитровски, капитен на ракометниот клуб Еврофарм Пелистер 2. Би сакал да му го честитам 35-тиот роден ден на најдобрата најдевачка група Чкембари, како што не бодревте до сега, продолжете да не бодрите и понатаму, дечки, вие сте најдобра навивачка група. Поздрав! Среќен роден ден до најдобрата навивачка група во Македонија и на Балкану. Чкембари Битола, заедно да уште многу победи и титули. Добар ден, јас сум Александар Јович, тренер во ракометен клуб Еврофарм Пелистер 2. Јас вчера го прослави својот 47-ми роден ден заедно со моите играчи, а денеска во оваа прилика би сакал да им го честитам 35-тиот роден ден на најдобрата навивачка група во Македонија, групата Чкембари. Јас како играч на Пелистер и на ракометна репрезентација на Македонија, поддршката од трибините имам почувствувано и тоа чувство не може да се опише, тоа едноставно треба да се доживее. Се надевам дека и како тренер на Еврофарм Пелистер ќе го доживеам тоа чувство. Платформа за ракометна Битола е одлична визија, уште подобар проект. Заедно со најдобрата навивачка група Чкембари, заеднички да го вратиме ракометот онаму кај што припаѓа во Битола. Почитувани Чкембари, уште еднаш би сакал да ви честитам 35-тиот роден ден, а воедно да ви посакам 36-тиот роден ден да го прославиме заеднички со шампионска титула. Да живее ракометна Битола!